Добре дошли на сите во новата епизода на подкастот Генерација ММ. Ги продолжуваме оваа сезона со теми кои што се поврзани со младите повторно. На наше огромно задоволство, овие наредните неколку подкасти се со поддршка на проектот за градење на здрави животни навики кај младите, така што темите кои што ќе ги слушнеме во идниот период ќе се однесуваат на здравите механизми, здравите начини на младите како се грижат за себе. Денешната тема можеби е тема која што не е толку актуелна или ја актуализираме само некој период од годината, тоа е машкото здравје. На моје огромно задоволство, нашите гости денес ќе ја доловат темата од различни аспекти, пред се доктор Мартина Амбарџиева, која што е специјалист по уролошка хирургија, и Виктор Бушковски, кој што е менаџер на центарот ММ на Хера, кој што работи токму со момчиња и мажи во кризи. Знаеме дека темата машко здравје се актуализира некогаш, но дали е навистина доволно актуелна, не е од аспект на дали е присутна во медиумите, туку дали ние како млади мажи, момчиња навистина се грижиме суштински за нашето здравје. Ние не можеме да кажеме дека сме толку високо стереотипно и стигматизирано општество, но стигмата се уште постои по однос на машкото здравје. Кога збориме за машкото здравје, не само физичкото, особено и менталното. Како треба да се однесувам како машко, како треба да се грижам за себе, особено по поглед на менталното здравје, што значи таа цврстина и слични, како сето тоа се одразува. Затоа првото логично прашање било до двајцата од ваш аспект. Што мислите како стои работата со табу темата на машко здравје и дали работите се помрднува во последните години? Здраво, Филип. Овака сега, во однос на табу тема, секако дека е табу тема. Во 2025 година се уште се соочуваме со еден предизвик ние како уролозите, за да можеме да ги инспирираме мажите да доаѓаат почесто на преглед. Не е како што беше пред 30 години, не е како што беше пред 10 години, има разлика, меѓутоа сепак се уште вниманието, односно грижата за машкото здравје кај младите мажи има разлика која испоредуваме во однос на жените. Така да, ги спомна медиумите, секако дека медиумите помагаат за да може да се актуализира темата, меѓутоа се уште има еден момент кај мажите кој што малку е тешко да се надмине. Значи еден маж за себе си да се нарече маж, го има тој момент дека не смее да покаже слабост. Мислам дека главната причина е тоа, меѓутоа сепак во последно време во однос на медиуми, во однос на кампањи кои што се организираат, се подобрува тоа, така да таа табу тема не е толку табу. Да, дефинитивно полека се менуваат работите. Иако во медиуми најчесто пристапноста на услуги за здравје, здравствени така натаму се матични гинеколози, достапноста никогаш не слушаме за уролозите, колку се достапни и слично, така што дали реално како здравствена услуга конкретно урологијата е достапна пред се за младите, понатаму и општо за машката популација кај нас пешава. Секако дека е достапна. Значи повеќе урологијата достапна за младите мажи отколку за повозрастните, меѓутоа повозрастните имаат други болести кои што ги насочуваат да е неопходно да се дојде на уролог, а младите мажи малце повеќе треба да покажат само иницијатива за да дојдат и за се прегледаат. Така, ти благодарам. Виктор, какви се вашите видувања од тера? Кога започна центарот на Хера да работи, значи тоа е скоро пред година дена, во истиот тој период, односно неколку месеци претходно, се појави едно многу важно истражување на Националниот младински сојуз на Македонија. Нели, ако се сеќаваме на бројките, мислам дека беа 61% од младите, не се стануваше збор само за мажи, туку општо од младите се чувствуваат анксиозно, додека 56% се депресивни. И сега тоа е мислам дека состојба во која ние се наоѓаме полог временски период, само мислам дека истражувањата се покажа дека оние работи кои што претходно сме ги претпоставувале се вистините. И ние секогаш, јас кога ќе видам некои бројки, се обидуваме да размислуваме посериозно на темата, додека претходно кога немаме таква статистика или имаме некаков доказ, ние само ги оставаме нештата да бидат на предпоставки. Тоа што сметам дека е проблематично во однос на темата, не би рекол дека е табуто, туку би рекол дека е повеќе моментот што мажите, односно младите мажи, одат или разговараат со психолог, посегнуваат по било каков тип на помош само во одредени сценарија кои што општествено се темни. Значи, дали е тоа сериозна несреќа што се случило, дали е тоа
одредена форма на може потенцијална зависност која се развива и останате други елементи кои што сите како општество ги имаме префатени дека тие се лоши и тогаш ти се прифаќаш дека си во лоша состојба и само тогаш одиш да разговараш со психолог, да побараш помош, а се заборава оној моментот на превенција кој што е еднакво важен или моментот на освестување на самиот себе, моментот на запознавање на самиот себе или самиот момент кој што го нуди разговорот со психолог, а тоа е моментот на објективна обсервација, да разговараш со некој за себе, за твоите чувства, за твоите барања, за твојата позиција во општеството, за твојата иднина, кој што ќе биде објективен со тебе и нема да те суди или нема да биде твоите пријатели кои што независно колку и да имаат искрени намери, веројатноста дека твоите пријатели ќе ти помогнат е многу помала од веројатноста дека можеби помошта или потребата за разговор, не мора да биде ни помош ќе ја добиеш со разговор со психолог. Така да сметам дека тоа е еден многу битен момент кој што е следната фаза на работење на полето ментално здравје, разговор со психолог поврзано со мажите, да не биде сценариото само ултра црно момент кога бараме ние поддршка, туку да размислуваме малку посвесно кој сум јас, кои се моите планови, која е мојата улога во општеството, како влијаат социјалните конструкти врз мене и мојот развој, како се однесувам јас со пријателите, со девојката, со семејството и така натаму. Тоа се легитимни прашања кои што може да ги истражуваме преку разговор со психолог, да не биде само смрт, да не биде само отпуштање од работа, да не бидат црните сценарија. Тоа сакам да биде нешто што би се променило во иднина. Да, како организација работиме на ментално здравје, свесни сме дека првично бројките се загрижувачки по однос на менталното здравје, особено последните години се забележуваат стварно негативни трендови по однос на колку младите знаат да си ги препознаат чувствата, колку знаат да работат на себе, колку посегнуваат да побараат помош и така натаму. Збориме особено во отсуство на силни системи на поддршка. Да, тука се семејството, тука се пријателите, но сепак треба да знаеме дека и нивните вештини, знаења и совети колку што може се ограничени во рамки на доменот на улогата која што ја имаат. Ајде прво ќе одиме малку низ призма на физичкото здравје, зашто мислам дека тоа е поблиску сега да го доловиме, а веќе во вториот дел би можеле да разговараме повеќе за менталното здравје. Од аспект на физичко здравје, дали можеме да кажеме кај нас дека имаме здрава популација и односно конкретно е здрава машка популација, како дали се сочуваат со здравствени предизвици, какви се трендовите по однос на тоа прашање? Можам да кажам дека особено ме радува дека последните години младите се повеќе загрижени и повеќе внимаваат во однос на своето здравје, во однос на физичка активност, без разлика дали се работи значи во преден план за изгледот, нели како што и повеќето мажи нели практикуваат, а после тоа моментот на здравствена состојба и сите бенефити кои што ги донесуваат здравата исхрана, редовното вежбање, пешачење, значи сите тие работи придонесуваат да мажа помислува на некој начин на себе си во склоп на изгледот и на физичкото здравје. Мажите потребно е повеќе да посетуваат прегледи, значи во тој еден скрининг кој што се работи за машкото здравје, не само кај нас, туку и секаде, опфатени се мажи кои што се во поодмидната возраст. Значи зборуваме за мажи кои што имаат над 50 години, која се работи нели за здравето на мажите, се мисли за здравето на простатата на таа возраст, каде што некогаш се поместува границата на 45 години во однос на проверување на тој еден ДПС туморски маркер. Додека пак оставено е на младите мажи за да они сами прават редовни самопрегледи едномесечни, каде што во преден план треба да се ги попираат тестисите. Сега, кога сите мажи нели ќе се посомневаат во одредена грудка или во одредена промена на тестисот, тогаш тие посетуваат уролог. Меѓутоа тука зборуваме за еден превентивен преглед. Тука зборуваме, значи, не само кога мажот има проблем во однос на сомнение за некоја сексуално пренослива болест или кога се појавува болка или кога се работи за нешто кое што е принуден младиот маж да дојде на доктор, дури и тогаш се одлага. Значи, дури и тогаш имаме одлагање на една состојба која се вика торзија на тестис, кога има свртување на тестисот и младите машки се плашат, се сарамат, би рекла повеќе да кажат на своите родители, а е состојба која што се јавува особено во млада возраст и доаѓаат на доктор, доаѓаат на уролог можно касно. Значи, кога они ќе дојдат после 6 час, 12 или нели некојаш доаѓаат и после 12 часа, тогаш е веќе касно за тој тестис да се спасе. Така да и тоа како треба да се работи на прегледи, на скрининг кај мажи кои што доаѓаат порано да се проверат, да посетат уролог или да посетат младичен лекар, па тој соодветно ќе ги упати на соодветниот специјалист. Да.
тоа што го спомна со тестисот во глобал лаич и кажам, она е превртување што се вели, дали кој што нели се карактеризира со голема сила. Голема полука. Да. Значи тоа се симптоми уште ние малку и ни е чудно како тоа момче успева 6 сати да лежи укривет, многу често се наоѓа се појавува ноќе во спиење. И кога ќе дојдат после 12, кога се појави болката нели прво прашање што го поставуваме во амбуланта, ќе рече па ноќе ке успиење доаѓаат 3 попладне. И тука е моментот када нели треба освен на физичкото и на психичката стабилност на младите машки да се работи во однос на адолесценција во тој период, каде што ќе може да се алармираат тие состојби малку порано, нели кога можеме и да изреагираме соодветно. Се работи исто така и за инфекции, за исиди и за други промени кои што они ќе ги почувствуваат во однос на физичко здравје и тоа како важно психичко здравје. Да, дефинитивно редовниот здравствен скрининг треба да ни стане навика. Генералната како нација ние немаме баш соодветна здравствена култура. Неретко некогаш некој воопшто не ни го посетиле матичниот лекар, ако не друго за консултација, што се случува со мене и дали се окей редовен чекап да направат. Исто така и кај млади момчиња, значи кога нивните родители треба да ги обдесат на матичен лекар на соодветна палпација, дали се тие тестиси присутни во скротумот. И тоа на некој начин во нашето општество се избегнува. Морам да кажам дека е подобро повторно отколку во минатото, меѓутоа се уште имаме ние возрастни мажи кои што се обидуваат нели за фертилитет, кои што се обидуваат да имаат потомство, а се работи таму за отсуство на тестис или некоја промена која што не е нотирана уште како дете кога било моето момче. Да, дефинитивно голем дел од последиците нели може да ги видиме понатаму во годините, ако во овој момент може би не следат како мали промени кои што се случуваат кај нас. Дали практикуваме да, спомнавме дека нели вежбањето и слично, но што значи едној целосен здрав начин на живење за младо момче или маж денес во 21 век, зашто трендовите се менуваат. Начинот на работа, начинот на живот се е сменето и динамиката и начинот на кој што нели седентарниот момент премногу време посветуваме нели пред компјутер, лаптоп, телефон и така натаму. Што значи денес здрав начин на живење за еден млад маж? Денешното време носи нови предизвици, со самото тоа дека нели со дигитализацијата и со однос на повеќето работни места бараат да се тоа седи многу сати на компјутер. Секој маж мора да даде повеќе внимание првично на тоа пешачење. Значи, тогаш кога можеме ние да испешачиме, барем до работното место, треба тоа да го применуваме. Значи, се работи нели за 40 минути пешачење во текот на денот. Зборуваме за мажи кои што не посветуваат толку внимание на физичка активност, туку да биде физичката активност нивно секојдневие. Значи, или наутро претходно да се посвети внимание кон пешачење, попладнето да се одвои, исто така нели теретаната секако дека е добро, меѓутоа не треба да се има и вежби со тежини, дека треба да се има и кардио вежби. Све тоа треба да биде избалансира. Све треба да биде во нормални граници, во одредени граници и све е индивидуално. Меѓутоа 5 дена во неделата било каква физичка активност, пливање, не знам, трчање, джогинг, скијање, све што носи соодветно време, тоа треба да се применува. Да, дури веќе мислам дека не е препоракот, туку треба да биде Значи, оптимално за за одржување барем некаква фигура и генерално нели обстојување на системот. Спомна дека убаво е начна темата за физичка активност и зошто младите момчиња и мажи посегнуваат по физичката активност, кажа дека најчесто примарниот мотив е физичкиот изглед. Тука некаде би го прашала и Виктор, колку како знаеме дека сме општество и генерално не е тоа само кај нас моментот на слика за мажите, за девојчињата, девојките, како треба да изгледаат социјалните мрежи и слично, колку мислиш дека постои општествен и социјален притисок врз младите, особено врз младите момчиња, за како треба да изгледат и како треба да биде нивното однесување? Ова мислам дека е едно од најкомплицираните и најтешките прашања кои си го поставам и секојдневно на себе. Аз се сметам себе за човек кој што успел да се ослободи од многу социјални конструкти, односно притисоци кои што ми биле наметнати, дали ми биле наметнати од семејството, дали ми биле наметнати од потесниот круг или поширокиот круг на пријатели,
независно, но тие се тука и тие постојат. И мислам дека нивната форма е секогаш променлива. Например, јас од своето лично искуство имав пред да почнам да одам активно на психолог и да комуницирам со психолог, јас сметав дека мене пред се ми треба да сум силен и да сум цврст и вежбав, као буквално 3,5 години бев заразен со теретана. Колку подобро изгледав, толку понесреќен бев и некако не можев да сватам равенката се. Ако тоа е равенката, ако јас треба да сум тој маж, што ги има 6 стомачни, треба да бидам волку спремен и да можам тоа и тоа да го постигнем од сила, од физички аспект, као бев, чекај малце, како може волку да сум несреќен. И баба ми на ручек ми вика, ај сине, во телото Тарзан, во главата Ајван, и почна ми се смеја. Почна ми се смеја, викам, чекај малце, како 3-4 сати. Тоа е сериозен труд и влог имаш ти во себе кога сакаш. Не станува збор само тука за да изградиш подобро тело, тука станува дали сакаш да ослабеш. Начинот на кој што сакаш да изградиш и сите тие работи се некои работи променливи кои што тебе не ти носат одредена стабилна форма на задоволство, бидејќи ти ништо не разбираш, едноставно кога одиш да вежбаш се чувствуваш негативно. Пред тренингот вежбаш, тука има малку допамин се лачи, се е тоа супер, после 2 сати си окей, утре се будиш и ги имаш истите проблеми. Сметам дека е адекватно кога се односно кога си машко, кога сака да иде на тренинзи, тоаш мора да го имаш и другиот момент каде што ти ќе комуницираш и со себе, за себе со некој друг човек, бидејќи тој елемент не може да биде изоставен. Се додека се посветуваме повеќе на физичкото здравје, за самото тоа страда и менталното здравје, бидејќи со физичкото здравје, да речеме напредок се сакам да кревам толку или сакам да оставам толку кила, тоа не застанува. Ти секогаш ја наоѓаш следната причина поради која што ќе се ставиш себе во позиција да бидеш несреќен. И мислам дека тука е важна улогата на психологот, каде што ти ќе можеш некако да создадеш хармонија помеѓу својот ментален свет и својот физички свет, за тие да бидат во функција еден на друг, а не да работат еден против друг. Да, многу пати кога работиме со младите, кога велиме најдете ги здравите механизми со кои што ги се грижите за себе, некогаш да се препорачува физичката активност, но јас сегаш им велам, бидете свесни за физичката активност што ја правите и зошто ја правите. Дали ја одам во теретана за да ги изнесам сите емоции и чувства што ги имам во мене, ама да бидам свесен дека тоа го правам заради таа причина, или навистина сум свесен и работам, тоа ми е еден од механизмите. Мора да видиме, да сватиме дали тоа што правиме ние начин за соочување или начин за да избегаме од тоа што го имаме во нас. Кажав дека препознавањето на емоции и чувства кај нас стварно уште е презик, особено по младите тинеџери и слично, зашто пред се бура на емоции и чувства, бурен период, многу прашања се отвараат не само за физичко здравје, ментално здравје, кариера, понатаму, што љубовен живот, така што многу работи се случуваат во особено во адолесцентскиот период и навистина треба да бидеме свесни колку што е можно повеќе. Не велам дека туку така се станува свесен, туку тоа е процес и процес кој што треба да го почнеме, во кој што треба да истраеме, кој што треба да веруваме. А системите на поддршка постојат, само треба да најдеме кој е соодветниот за нас. Ајде пак ќе останеме малце на темата теретана, баш пред да го снимам подкастот спомнавме за што се прават младите кои што вежбаат, употребата на суплементи, како тоа може да влие врз нивното здравје. Некои предрасуди, стереотипи, митови и факти повеќе би кажал дали може да ги срушиме за да знаат младите дека не секоја се тоа што го конзумирате е најсоодветно за нив. Прво да се надополнаме претходниот мовет во однос на тоа дека нели кога користиме ние теретана или физичка активност да се ослободиме психичкиот момент кој што не оптоварува, и работата за да ние да направиме замор физички, па да ние не можеме мислите да ги фокусираме кон она што не носи во некоја си депресија. Значи, тука се работи во правилно усмерување на однос на физичката активност, во правилно усмерување на мускулите и на тие мускули кои што треба да бидат активирани, меѓутоа секако умот треба да биде насочен и тоа како да ја прифати таа нели некоја депресивна епизода, да се соодветно разговара со стручни лица и потоа да се воведе физичка активност која што ќе помогне за да се преброди психичката состојба. Нели кога се работи за физичкиот изглед, сите ние сакаме да постигнеме одредена цел многу побрзо и многу полесно. И знаеме, и младите кои што активно вежбаат во теретана, знаат дека може да се користат одредени средства, од типот на стероиди, од типот на TRT или тестостерон реплейсмент терапија, која што е многу актуелна. Сигурно и кај нас, и меѓутоа и во странство. Многу теретани тоа знаат, нели, и да го продаваат, и да го сугерираат, и
и навистина има ефект, значи може да се каже дека има ефект. Меѓутоа, кога се работи за здравствена гледна точка, ние знаеме да дадеме таква TRT терапија или тестостерон реплейсмент терапија, меѓутоа само тогаш кога има индикација. Зошто? Затоа што употребата на TRT терапијата не е дека нема несакани ефекти, знае да влијае и тоа како на инфертилитетот, иако нели се спомнува тоа дека има реверзибилна појава, дека после одредено време, меѓутоа не е совет од страна на стручно лице да се употребува TRT пред да се тој маж реализира со потомство, да се оствари нели како татко и не пред претходна проверка, лабораториска проверка, за да се види дали има воопшто потреба. Се разбира дека ако има потреба и тоа како ќе биде или препишана таа терапија. Така да во однос на вежбањето треба да се внимава на исто така балансирана исхрана во однос на здрав начин на живот. Во однос на тоа да се конзумира повеќе овошје, да се конзумира повеќе зеленчук, да не биде само протеинска, чисто протеинска исхрана, затоа што знаеме ние цело време кога ни треба нас мускулна маса, па знаеме да се ограничиме само на протеинска исхрана во конзумација заедно со зеленчук, меѓутоа и тоа ниво на јаглехидрати треба да биде запазено. Секоја група на нутритиенти во однос на исхраната треба да биде запазена и се разбира зависи индивидуално во однос на целокупната системска состојба на еден маж. Дали постои можност некогаш и премногу поминато време во теретана или премногу тешки вежби да влијаат особено на младите што се во развој, особено средношколци и така натаму. Дали може тоа да се одрази врз нивното физичко здравје? Секако дека може. Значи се што е надвор од границите знае да направи и негативен ефект. Така да и во однос на тежини може да се, нели се тоа треба да биде избалансирано, строго контролирано од стручно лице при вежбањето, особено додека младите мажи нели не се научат кој тип на вежби им одговара, колкава тежина треба да се дига од теретана, значи капо треба да биде, значи ние одлучуваме денеска дека ќе почнеме да посетуваме теретана со другарите, па ние да се појавиме од теретана и да не знам, да дигнеме 50 кила. Така да све може колку што може да биде нели корисно, може да биде штетно. Може да биде штетно за рбетот, може да биде штетно за мускулите, може да се поведе до еден раскин на мускулни групи кои што после тоа па треба многу време за да зарасна. Така да све под контрола на стручно лице. Да, треба да се дозволиме и простор во дека не е од денес за утре, особено не градењето на мускулна маса. Да не може, значи никакви екстерни суплементи не може да донесат да ние. Се тоа е значи на некој начин реверзибилно. Не се работи за таа мускулна сила или енергија ние која што ќе ја добиеме со консумација на TRT, дека тоа ќе биде трајно и дека ќе биде без последици. Значи има повеќе системи во однос на кардиоваскулаторен систем, во однос на хормонски дисбаланс кој што може да настане, така да јасна препорака е дека све што се дава треба да се дава со индикација. Да, дефинитивно. Треба сме свесни првично каква ни е состојбата на нашиот организам за понатаму да може, дури овие што се поконвенционални, не знам дали е протеин или креатин, така натаму, треба да знаеме во која доза и како да, зашто сепак вишокот на протеин знаеме дека телото не може толку лесно да го isprocesира, не ова само да даваме на телото, зашто и телото си има свој лимит, колку и ние да сакаме брзо да го промениме таквиот лимит. Начнавме темата за плодност кај младите, кај младите момчиња и мажи. Дали може, митовите и фактите поврзани со истото да ги презочиме сега на публиката за да бидат свесни за што и како да следат однос на тоа прашање. Зашто можеби како млади не сме ни свесни или не толку длабоко размислуваме за ова прашање. Тука пак ќе спомнем позами со Виктор за потребата од сексуално соопфатно образование, но и од твоја гледна точка како стојат работите и на што треба да внимаваме. После колку работи кои што мислам дека се заблуда во однос на мажите, едно е дека кога се компарира жена и маж во една, нели, во една состојба каде што сака да се планира да се оствари потомство, се мисли дека жената има ограничено време во однос на фертилност, а мажот нема ограничено време, кое што е тотално погрешно.
Може би не е толку строго како кај жената, меѓутоа и кај мажот квалитетот на спермата и потенцијата, сексуалните способности знаат да опаднат со тек на време. Може би малце по висока, по широка границата во однос на жените, меѓутоа сепак па и со денешно време, со денешен начин на функционирање, кога е сепак намалена физичката активност во однос на работните обврски, кога се поминува многу време во седење, кога се поминува многу време во однос на дигитализација, компјутери, телевизори и све тоа, и лош начин на исхрана, и алкохол, и други супстанции кои што се користат, се тоа знае да влијае на фертилноста. Така да мислам дека повеќе треба мажите да се свесни дека не е нивното време за потомство неограничено, дека сепак има ограничување. Се повеќе и повеќе, значи во амбуланта знаеме да видиме мажи кои што имаат нарушен спермограм, се века испитувањата, значи кои што имаат оливоастена зооспермија, тератозооспермија, тие се термини кои што значат дека не е нормозооспермија или не е нормална спермата. Од една страна затоа што можеби мажите малце повеќе се испитуваат отколку претходно, од друга страна затоа што границата на остварување на потомство е поместена. Тоа не е само во Македонија, тоа не е само во Балканот, тоа е на светско ниво и тоа, нели, ние сме свесни, тоа сите ние го прифаќаме. Меѓутоа само да се даде внимание на моментот дека мора да се внимава дека и возрастните мажи знаат да имаат после тоа проблем со однос на фертилитетот. Исто така, не е исто стерилитет и импотенција. Значи, еден маж може да биде потентен и да нема никаква разлика, меѓутоа тестисите да не обавуваат таа функција која се работи за сперматозоиди, кои што не се потребни за да можеме да оствариме плод. Така да тие два моменти се вака кои што сакав да ги предочам во однос на младите мажи, како една јасна порака, дека треба да се даде внимание во однос на потомството, во однос на особено тие кои што сакаат да се остварат како родители. Да, дефинитивно. Господин спермограмот, дали се препорачува на определена возраст, со определен период од животот да се направи чисто за да видиме како стојат работите или е само индикативен? Ако нема проблем во однос на друг физички момент кој што знаат некои мажи да го почувствуваат, например болка во тестисот, чувство на отечен тестис или некој да има некако сомнение, немаме индикација за правење на спермограм, значи не може спермограмот да биде скрининг. Прва работа затоа што би влијаело на психичкото здравје, што ќе биде ако ние сите мажи ги правиха една спермограм. Кога има проблем, после тоа се решава, меѓутоа се бара начин да се реши, меѓутоа само да се помисли на тоа дека спермограмот се менува со тек на возраста. Има исклучати, но мажи со 60 години што немаат никаков проблем на спермограмот, меѓутоа сепак таа граница, нели, тој квалитет на сперма не е ист како кај помлади и постари. Да. Океј, мислам дека некако логично може да се надоврзаме на моментот веќе кога зборевме за плодност и потенција по однос на сексуалното здравје кај младите момчиња. Виктор Хера Толво, мислам ова е една од главните водечки програми кои што работи во однос на сексуалното здравје кај младите. Имате доста достапни сервиси, центрите сакам да знам. Еве сега и новиот центар кој што го отворивте за млади момчиња и маши. Како стоиме со информации, со свесност и после тоа и со спремност да се грижиме за нашето сексуално здравје и ако има потреба да реагираме, дали центрите се посетени, дали гледаме промени во однос на што младите размислуваат и како го прецепираат се тоа? Јас ова сега надвор од Хера си го кажав како скопското сексуално прашање. Као јас стварно не скопско, дека сум од Скопје го кажам, така тоа е на ниво на цела држава. Мислам дека ние сме комплетно неедуцирани, да речеме, сексуалното софатно образование не е толку однос на сексот, тоа е така е преводот и семантички е моментот, значи не се разговара таму за поврзаноста со сексот и останатите други работи, иако е тоа еден од деловите, сега повеќе би зборувал за како младите го доживуваат и колку сме ние практично неинформирани. Например, јас се доживувам себе си како искрено свесен млад и кога бев на првата обука за едукатор за сексуално сеопфатно образование, кој имаше одредена вежба за да сватиме кои се можните и најчестите сексуално преносливи болести со кои се среќаваме ние. И буквално имав прашалник кај што прашалникот го сгрешив цел.
а имав 22 години. Значи 22 години јас немав појма од прилика ниту препознавање на симптомите, ниту точното место на кое што можам да одам да разговарам. Ништо мене не ми беше познато од целиот момент каде што јас доколку се соочувам со некаков предизвик или имам одредена инфекција или што и да е, дека не знам кај да се упатам. Сметам дека сексот во мала и конзервативна земја е нешто кое што за ние не сакаме да разговараме, не сме комотни да разговараме и врз основа на тоа си носиме сами заклучоци. Носењето заклучоци сами не е толку лоша работа, колку што е лоша работа кога си носиш сам заклучоци за нешто вакво, бидејќи кога сексот и самиот чин потребно да има повеќе луѓе, ти со тоа можеш да загрезиш и некој друг, значи дали го загрозуваш партнерот или партнерката, независно, тоа се можеш да го направиш поради твојата неинформираност и неинформираност и чувство на немање одговорност во целиот тој аспект. И заради тоа сметам дека треба да се држат одредени обуки, ама не треба тоа да биде поврзано само со средношколците или со основците, туку дека апсолутно сите имаме потреба од некаков тип на едукација за да разбереме што се може да се случи од аспект на негативните моменти на сексот. Сега тука го имаме моментот на уживање кој што е најдобриот дел, но сите останати аспекти можат да бидат загрозувачки за нас во одредена форма и не само за нас, туку и за другите луѓе. Така што искрено јас не знам од каде би тргнал за да разговараме и да го решаваме ова прашање, кога буквално и на последните искачања кога искачам и прашувам луѓето, бидејќи у мала средина веројатно секоја вечер може да биде едно герила мини истражување, но ние практично кога ќе се отвори темата сме си дека се тргаме од тоа, кога треба мислам да биде малку понормализирано и покомотни ние да бидеме кога комуницираме на самата тема, почнувајќи од секс, па до сексуално образование, токсични врски, што може да не се случи, кои се сексуално преносливите болести, како да се препознава добар или лош партнер, тоа се еден од деловите кои што се во програмата за сексуално сеопфатно образование, кои што се многу важни за во фазата ти кога растеш, бидејќи јас да речеме да збориме за токсична машкост, најтоксичен сум бил кога сум бил 13-14 годишен, а тогаш највеќе кога ти треба да имаш момент некој било каков ти, дали е тоа обука или да искомуницираш со некој, ти тоа го немаш и понатаму созреваш и самиот почнуваш да се едуцираш, да читаш, да ги сваќаш компонентите и стварите кои што ги правиш дека се практично токсични, но ако тоа ти го направиш на 21-2 години, во тие 7-8 години ти става вистина си наштетил на многу луѓе. Не станува збор само за партнерка, туку и на другари, другарки и сите останати со кои си бил опкружен од тој цел. Да. Меѓу другото и на себе. Да, и на себе највеќе, да. Ова се прашања кои што кај нас се испитуваат по однос нели на емоционалното здравје, сексуалното здравје и така натаму. Гледаме дека стапката на млади кои што се сексуално активни навистина се намало веќе од 15 години, барем тоа е легално што може да го испитуваме нели како согласно за сексуален однос. Интересно беше последното истражување од ХБС студијата покажа дека некако многу има диспропорција меѓу момчиња што кажуваат дека сексуално активни во споредба со девојчиња, мислам дека беше 1:5. И баш кој лаже? Да, го разговаравме во со младите, бевме како зошто, кога не е можно дека едно девојче нели со 5 момчиња, и свативме дека тука се тие стереотипи и предрасуди кои што постојат од аспект на момчиња дека си многу по фраер ако кажеш дека си имал повеќе партнерки, од страна на девојчиња дека е многу подобро да можеш да кажеш дека воопшто не си била сексуално активна за пред можеби дома, пријателите и така натаму, ама да е тешка тема за разговор, барем кај нас се уште, но не е тема што не се случува, не е нешто што не се случи, мора да бидеме свесни за што представуваат не самиот чин на секс понатаму и пред и после тоа, согласноста и нели задоволството, навистина е нешто што е комплексно прашање. Некојаш доволно е младите да знаат, не знам, од аспект на контрацепција или да знаат дека кондомот е најсигурното средство кое што постои, но не е само да знаат дека е најсигурното средство. Многу често не знаат ни од каде да го набават, дали е соодветно место од каде или како го користат. Како го користат е веќе чекор понапред што исто не им е јасен, или некојаш пробуваат они собствени заклучоци со што можам ја да го заменам кондомот, зашто дали е достапен средство и така натаму, но што исто на едукација за сексуално преносни инфекции прашува дали може да употребам кеса наместо кондом. Навистина тоа се прашање што можеби вака нас не изгледаат смешно како едукативно се реални се навистина загрижувачки, зашто гледаме дека недостатокот на информација и ресурси е тука. Би сакал само тука да додам дека улогата на родителот, старателот или родителот е многу важна. Не може да биде тоа поделено машки муабети сега. Ќе правиме сега да разговараш со татко дека едноставно треба во одредена фаза, сметам дека независно кога ќе одлучат родителите, сметам дека веќе од 10-11 години е скроз фер
да седнеш и да си направиш еден опуштен муабет чисто за детето да знае дека ти не си непријател на фазата која што следува во неговиот живот, туку да му објасниш како некој поискусен за нормалните процеси со кои што ќе се соочува и за проблемите со кои што ќе биде соочено, за да биде и самото дете по-здраво да пристапува на самиот сексуален чин понатаму во животот што ќе следи, бидејќи ако се избегнува таа тема, кога доаѓа кој дае во таа позиција, доаѓа од позиција на страф и тоа е непотребна позиција, бидејќи нездравиот сексуален однос па понатаму може да влија и на сите други теми што ги зборевме. И на здравието од аспект на медицински и од здравието на аспект психолошки, да се создаде еден толку погрешен ланец на нездрави одлуки, кој што може да биде прекинат со еден обичен и отворен разговор кој што би требале да го имаат родителите со своето дете. И мислам дека улогата на родителите треба да се потенцира во целиот тој процес, пошто со мене, например, дури на 18 години на некој обичен ручек почнавме збори и извина, ти кој изгуби невиност, дека аха, и са смешна е цела Африка, и ми звучи смешно, ама ти кога си бил тие години си бил паника, кога не знаеш со кој да разговараш, на кој можам ја да се обратам, па отвораш на Google, гледаш видеа на YouTube, кога пробуваш да најдеш некој концепт и се што читаш е секогаш пострашно од практично тоа што е во реалноста. И мислам дека ако ми се случувало тоа на мене, ми се случувало и на многу други млади во држава и не само во држава, туку и пошироко. И освен за јас ако може да се надоврзам, значи освен за сексуално преносливи болести, значи има еден термин еректилна дисфункција. Во однос на овие разговори би се утврдила таа еректилна функција, значи самиот млад човек би бил самосвесен или самото дете би било некако спремно за тоа што се случува со однос на еректилната функција, затоа што ние најчесто нели првично се забележуваат како што спомна Виктор, прво се случуваат промените, па ние гугламе, читаме, па после тоа прашуваме или не прашуваме, меѓутоа тие прашања се поставуваат доста доцна. Значи како уролог нели кога ќе дојдат кај мене, имам се уште млади мажи кои што се уште не се свесни дека имаат еректилна дисфункција. Таа еректилна дисфункција после тоа може да се дели на органска и на психолошка. Така да можеби со психолошка терапија може да се реши одредена терапија, меѓутоа поминуваат години како со еректилна дисфункција, а они не се свесни ствари за тој дел од себе си кој што треба да биде остварен секој човек. Да, и оно имаш го спомнавме на 10 години, можеби за родителите ќе биде премногу е рано да зборам за сексуални односи, ама за физиолошките промени што се случуваат кај младите, особено пубертет, треба, значи им се случуваат телесни пред се промени, понатаму нели и на ниво и на мајндсет, на мисли, чувства и така натаму, така што тука веќе би требало да започнат тие муабети како најава, би кажал увертира во се она што да следува. Мене ми е многу чуден моментот како да забораваат родителите дека они биле во таа позиција, како они да почнале да живеат 50, не човече, чекај, ти си бил 10 годишно дете, како потсети се малце која била твојата, значи зашто продолжуваш нешто што може да биде различно, како тој момент така беше културата која што е оставена и се уште нема толкава смена на генерација за да може да се надмине тој стереотип кој што они мислам дека полека се менуваат. Мислам дека веќе има сега мајки кои ќе ги донесат момчињата не на детски уролог, пред да може да се направи проверка. Порано било оставено само тапкото, ако е нешто поврзано со машки муабети, значи тоа е тоа. Тие се машки муабети, така да мислам дека се менува многу. Да, тоа е интересен феномен. Јас секогаш го зборам дали со родители, дали со наставници, професори, сум не може сега да не ги разбираме толку младите, зашто предизвиците од прилика се исти. Да, различен е контекстот сега и пред 20 години, но предизвикот е тој. Дали е поднос на физичко здравје, дали е поднос на романтично здравје, дали е поднос на сексуално и така натаму. Не треба да забораваме дека ние некогаш сме ги имале тие предизвици, можеби ни недостасувале нас информација и сицена порушка и слично. Не мислам да се трудиме да го понудиме тоа што нас не недостасувало сега, зашто да сега има информации достапни, интернет, така натаму, но свесни сме дека таму има мал милион информации. Штетни информации, грешни информации, погрешни информации, навистина што може да значат понатаму, нели, и некаква последица подносно на физичкото или менталното здравје кај младите. Океј, ако гледаме веќе дека се сексуално активни младите, да ги видиме и ризиците за кои што не секогаш се зборува. Тоа се ние сексуално преносливи инфекции, сексуално преносливи болести. На што треба да внимаваме? Кои се тие промени што нас треба да ни значат некаков аларм дека нешто се случува, дека можеби треба да посетиме доктор? Првична превенција. Миле многу клиши муабет, меѓутоа превенцијата е најважна. Секако нели дека има промени каде што избегнат
чекорот на превенција па ФСТО, нели, зборуваме за примерна третман или секундарен третман. Меѓутоа кај мажите делот сексуално преносливите болести имаат симптоми, делот сексуално преносливи болести немаат симптоми. Да, тоа е многу зафркнато. Тоа не значи дека после секој сексуален однос треба наредниот ден да се посети доктори да се направат сите можни испитувања. Пак ќе спомнам, тоа е преголемо оптеретување на менталното здравје, меѓутоа треба да се алармира моментот. А не е добро кога еден маж доаѓа првпат на прозок над 40 години, кој ќе го прати матични затоа што има проблем со мокрењето. Малку поголема самосвесност и особено мажи кои што менуваат нели повеќе партнери, потребно да го алармираат тој момент и потребно е да посетат уролог, да зборуваат за симптомите доколку ги имаат или за сомнението кое што го имаат, па да може да се направат соодветни тестови. Така да се индивидуално, не може да се генерализира кога се работи за сексуално преносливи болести. Нема еден генерален совет. Најважниот совет е да се стварно внимава на превенција, значи да се користат презервативи, да се избегнува несигурни партнери на некој начин. Све тоа кој што може нели да доведе да се избегнат понатамошните компликации кои што може да влијаат нели на моменталното здравје, на физичкото здравје, понатаму на менталното здравје, потоа на здравјето на понатамошната партнерка, па потоа на потомство, нели на целокупниот организам, на системски заболувања и понатаму. Дали постои превенција? Да, спомнавме освен нели кондомот како контрацептивно средство, дали постојат заблуди по однос на другите контрацептивни пилули или нешто? Како може да влијаат врз сексуално преносни инфекции или дали се однесуваат само на бременност? Зашто мислам дека особено контрацепцијата кај нас, како таква, освен кондом, другото не е баш достапно никаква информација, никако ресурс. Дали и што ни треба нас како информација по однос на контрацепцијата? Постои заблуда за контрацепцијата дека е штетна. Не е штетна, значи во светот на широко се употребуваат контрацептивни пилули, меѓутоа мора да биде јасно кога се и не сметам дека треба да се избегнува употреба на контрацепција по однос на пилули, меѓутоа мора да се напомене дека контрацепцијата, пилулите само заштитуваат од несакана бременост. Сексуално преносливи болести воопшто не сме заштитени, така да ако се работи за партнер или за пар на некој начин, слободно може да се користат контрацептивни пилули. Меѓутоа во однос на тоа кога имаме промена на партнери, дефинитивно контрацепцијата не е начин на заштита. И веќе ако сме биле изложени на некаков нели дали е тоа вирус или бактерија, нели тие се причинителите на инфекциите, на што физички може да не се случи за ние да бидеме свесни дека можеби алармот е вклучен. Кои промени, кои симптоми би кажал? Во однос на сексуални преносливи болести, ако зборуваме, може да се појави одреден исцедок, променат утрински исцедок, да се појават промени по кожата, што сугерира на одредени заболувања, кои што нема да ги спомнам сега да дали моментот да се само проверуваат во моментот мажите кога гледаат емисијата. Меѓутоа секоја промена која што се појавува, без разлика дали на кожа, без разлика дали внатрешно на органите, треба да алармира за да се посети доктор. За жал, пак ќе кажам, од типот на хламидија, од типот на ХИВ вирусот, од типот на, не знам, сифилис дава одредени симптоми, меѓутоа дава симптоми, па потоа се купат симптомите, па пак дава, така да може да се испушти. Хепатит Б, С, тие како сексуално преносливи болести не даваат симптоми, особено во прв план. Дефинитивно многу мал е бројот на симптоми кои што може да се појават кај мажите, па нас да не алармира моментот да се поседи реријата. Јасно. А по однос на третманот? Постои третман и не е толку страшен, што мислам дека и тоа е уште една заблуда. Вау, сега страх ми е да отидам воопшто на лекар зашто ми е страх од евентуалната дијагноза. За секој проблем постои решение, така. Особено во денешно време кога при достапноста на терапијата која што е антивирална, пошто во најмала рака може да се стабилизира и болеста да не прогредира, дефинитивно е подобро нели побрзо да се постави една дијагноза да може да се даде соодветен третман. Така да дефинитивно не е дека ние немаме решение и дека кога ќе отидеме на уролог ќе ми ја кажат таа некоја ужасна вест дека јас имам таква заболување, па толку и ментално и физичко здравје се отишло.
Има третман, значи внимателно, меѓутоа треба да сме само свесни во односи на физичкото и на менталното здравје. Виктор, сакам да знам како центри што покажуваат подносно ова прашање, зашто таму имаме достапни услуги кои што нели се анонимни, доверливи и бесплатни, но тие центри се достапни во Скопје, што правиме со другите градови, другите средини, зашто се треба да бидеме свесни дека стигмата, предрасудите, можеби во помалите средини се поизразени од тоа што ние го гледаме тука во главен град, во поголем град. Па и не само по однос на што со себе, туку и од аспект на ресурси кои што ги имаат таму за да се грижат за своето здравје. Центрите во однос на прашањето со сексуално преносни инфекции, дали забележуваме некакви трендови, дали следиме статистики кај вас, како и што е се достапно за младите во вашите центри? Значи, во однос на статистиките, јас ги немам статистиките. Она што го знам, бидејќи мислам истата зграда ја делиме, работата е многу умерена, као не можеш ти да видиш, нема одредени промени сериозни кога ќе погледнеш во аспект на секојдневието како функционира центарот. Како услуги центарот нуди тестирање за секаков тип на сексуално преносливи болести и имаш можност да се прегледаш на дерматолог, што мислам дека се два многу важни моменти. Јас не мислам дека услугите во Скопје, иако ги имаме, се користат доволно. Не мислам дека од аспект на превенција, барем јас не познавам луѓе доволно кои што превентивно се прегледуваат. Неколку другари што ги имам се прегледаре превентивно поради тоа што било условено од партнерката, значи повторно не по само иницијативно, туку си условен, па сега го доживуваат тоа како да е нешто што се прави за другиот, а не нешто што се прави за себе. Мислам дека таа цела концепција е многу погрешна. Во однос на другите градови не можам ни да замислам како изгледа тоа. Значи не можам да замислам што си викаат младите кога се соочуваат со некаков сексуален предизвик од ваков тип. Мислам дека не знаат кај да тргнат, во моментот кога ќе тргнат не знаат на кој да кажат, не знаат на тој што ќе му кажат дали ќе бидат осудувани за нешто што е сосема нормално и е секојдневна работа што може на тебе да ти се случи или да имаш или да немаш. Исто како што спомна, тука и понатаму е и стравот, дека самото проверување не доаѓа од одреден страв, каде што мислам дека тоа е тесно поврзано и со самодовербата која доаѓа. Мислиме дека ако во одреден период се соочиме со некаков таков тип на предизвик, дека тоа директно влијае врз нашата сексуална самодоверба и тоа е уште еден посериозен проблем. И мислам дека темата како тема, ако ја отвориме да речеме ние денеска на овој разговор, мислам дека во наредните 3 години може да ја дискутираме многу сериозно без престан и сепак да не доаѓаме до некои сериозни заклучоци. Јас мислев изборен се вика отклучок, као буквално толку работи што не ни се јасни, не сме ни свесни, ние сме поставени во некоја многу чудна сексуално конзервативна позиција од која што не знам како се излегува во мала средина како што е нашата, без луѓето да се отсрамат, бидејќи мислам дека тој првиот клучен момент да отсрамување, да можеш прво слободно да дискутираш како здрав, а понатаму во случај ако имаш некаков предизвик, тоа само да премине на решавање на предизвикот. И некој многу ми се допадна дека отиде разговоров во оваа насока, бидејќи стварно сметам дека младите мора да дискутираат на овие теми, бидејќи доколку не дискутираат на овие теми, тогаш имаме млади кои што не се запознаени со една од најкруцијалните работи кои што ги доживуваш во тинејџерството и во раната фаза на развој твоја како личност. Да, ги спомнавме малку и токсичните релации, пак еве сега некој контекст во однос на менталното здравје. Треба како млади нели да сме свесни и за нашето емоционално здравје, особено во контекст на релациите кои што ги градиме кај нас. Моментот на токсични врски секогаш се врзува само со партнерските врски. Дали си токсичен дечко, девојка. Но не сме свесни дека сите релации може да бидат токсични. Дали се тоа семејните релации, дали се пријателските релации, дали се понатаму професионалните релации. И тие може да бидат токсични како такви. Дали имаме некаква препорака? Ние имавме посебен подкаст за токсични врски кои што може да погледнат најте детално, но како мислите дека сето тоа се одразува на емотивното или менталното здравје кај младите, како да препознаеме дали сме во токсична врска? Зашто да можеби ги знам причините, некогаш е многу тешко да се излезе од таа токсична врска. Дали имаме некоја препорака за младите? Значи многу е добро прашањето, пошто мислам дека е премногу индивидуално. Да, ние може да дадеме одредени генерални ставови дека ако постапува мажот на овој начин или ако постапува девојката на овој начин, дека тоа би било препознаено како токсичност, но се колку повеќе созрами
колку повеќе градам дали еден или друг тип на односи, сваќам дека најтоксичните модели скоро и не ги препознаваме кои што ги поседуваме ние, бидејќи оние што се на површината не се многу лесно препознатливи, например каков е односот, дека субмисивен или несубмисивен однос со одредена девојка и така натаму, и дека тоа го препознаваме, сега ја не сум таков, значи јас сум добар. Пошто и ние мажите, например, што не ги имаме тие стандардни токсични модели на однесување, па имаме некоја морална супериорност, дека не сум ја како вие, јас сум боле, нема врска, како ти кој знае какви други смини сегменти имаш во твоето секојдневие што не се прифатливи за другите, и сметам дека многу битен момент во тоа е отворената комуникација со кој да е. Бидејќи ние, јас например во минатото ќе препознам одредена токсична работа и веќе не ја комуницирам со ликот што е токсичен, кога не ни го ставам разговорот како вредна солуција, туку си мислам тоа треба тоа сам да си го свати. Не, напротив, мислам дека отворената комуникација не само што ќе му возможи на другиот да препознае, бидејќи најчесто може и он не знае дека тоа да. И мислам дека моментот на отворена комуникација е премногу клучен, ама отворената комуникација па бара одреден степен на храброст кој ни недостасува нас, пошто вика, што ќе ги решавам сега неговите проблеми, си имам ја мои проблеми, ама забораваме например дека фамилиарен однос, твоите проблеми, мои проблеми може да бидат. Треба да се надмине во прв план за да може да функционира една врска. Апсолутно. Убаво кажа дека нема универзална формула за да знам дали еден посебен е на токсична врска, но да, ги слушам некои работи кои што треба да внимаваме, но мислам дека токсичноста, убаво кажа, индивидуално, мислам дека се базира на границите што сами си ги поставуваме. Што значи здрава граница за мене, секогаш кога таа граница ќе ми е нарушена, дали е комуникација, дали е однос, па дури нели понатаму и физички граници, дека тука веќе некаде се раѓа токсичноста, не само спрема моите граници, туку која сум свесен за границите на другата личност со која што е градам таа релација и врска. Убаво е спомна токсичната машкост. Кај нас уште постои кој концепт, најверојатно и уште ќе постои. Не дека ние ќе придонесеме толку брзо да го искорениме, но се надам дека нема да придонесеме да го одржиме. Што мислиме на оваа тема? Дали имаме некоја, да кажал, сега повеќе ми се битни вашите препораки како млади личности кои што работите на темата, кои што се свесни, што би им препорачале на младите по однос на ова прашање, зашто и тоа како е штетна таа машка токсичност, зашто се одразува на физичко здравје, се одразува на менталното здравје. Јас би почнал вака. Значи јас кога бев тинејџер, сметам дека бев многу токсично едно младо такво пубертетлиско дете, од проста причина заради тоа што мене ми недостасуваше чувство на припадност. И јас мислев дека единствениот модел да припаѓам е ако сум фраер пред постарите умало, почнам од нив. Понатаму, ако сум фраер пред другарите. И цело време тоа беше базирано на одредена моја форма на фраер лук од некаков тип, кој што јас сам си го заклучил врз основа на општествениот притисок кој што сум го чувствувал тогаш во мојата населба. Од друга страна пак, разбрав дека со читањето книги и со наоѓањето препознавање во одредени други карактери, кои што понатаму тебе ти даваат можност не само да се препознаеш, туку и да сватиш нечива друга приказна, која е малку понадвор од оние секојдневни и стандардни случувања што ги имаме, ти дава можност на поголема форма на прифаќање да имаш. И во моментот како ти расте формата на прифаќање, сметам дека тоа ја намалува токсичноста кај тебе и дека ти прекинуваш да се препознаваш со погрешни идентитети и модели кои ги гледаме ние во општеството. Тука е проблемот што се случи во изминатите години, кога се појави целата фама околу Ендру Тейт и Хасел моментот и сите други останати елементи, е што мажот мислам дека се стигна во една сомнителна позиција, као ако не сум овој, тогаш не сум никој. И као целиот тој аспект на ако не сум овој е многу голем вакуум кој што е искористуван од токсичната маска, бидејќи е премногу застапена во самата јавност. Сите овие други аспекти кои што се, дали е тоа читањето книги, дали е тоа отворената комуникација за своите емоции, например јас читам и пишувам поезија, дали е тоа поезијата, дали е занимавањето со активизам и со хуманистички науки, нешто што е комплетно неповрзано со материјалниот свет, туку е во повеќе една друга алтруистичка форма, тоа е исклучено некако од светот на мажите. И мислам дека оваа другата страна, дека треба малку да се обиде директно да ги промовира овие начини кои што овозможуваат една форма прво да се прифатиш самиот себе и многу подобро да се запознаеш и со самото тоа да ти стане
животот многу поинтересен, бидејќи сметам дека целиот момент на токсична маскост е како играње спунг, значи или си ова, или си тоа, или си ова, или си тоа, и сето е многу стимулирано од преголемиот материализам кој го чувствуваме. Не само ние, секојдно, туку и на секаде во светот. Така да се додека материализмот е водилка, сметам дека и токсичната машкост ќе биде сериозно развивана. Така да јас навивам за хуманизмот и за активизмот и за сите овие други останати ствари, кои што сметам дека не ќе им дадат на машките друга шанса за да се запознаат својата машкост, туку да им стане животот поинтересен. Аз сметам дека додека си млад, тоа е тоа што го бараме во форма на забава, ама забава која ќе потекне од една здрава позиција, а не од една позиција која што е нездрава и повредува. Така да. Од женска перспектива, мислам, особено ми е мило дека го спомнавам со читање книги и со сама мала ориентираност поинаква во однес на токсичната машка, затоа што мислам дека и девојките последно време малце нели као токсична машкост и моментот е важен за само докажување пред девојки, така да мислам дека се менува и размислувањето од страна на девојките према мажите. И очекувањата во однос на мажите, во однос на таа ајде да речеме да низрасна читаност, дека се повеќе почнува да станува важна помеќе девојките, така да тоа придонесува до намалување на нивото на таа токсична машкост. Скроз, ама мислам сакаш да си фраерче за да фатиш девојки, а моделот се менува моментот и перцепцијата за фраерлук. Да, апсолутно. Моментот со поезија, моментот со романтизам, со свет тоа. Имаше еден период, мислам дека кога не беше толку модерно, кога не беше толку ин, меѓутоа сега се враќа. Така да особено нели мажите знаат и да помогнат и во кујна и да се докажат малце се. Да, добро, тоа се вика друга работа, да. Да, тие родови стереотипи трашани се многу важни. Знаете како не само целокупниот живот, значи тоа ти се одразува и на работа, и дома, и со пријатели, и со партнери, партнерки. Навистина е нешто што не сегаш не свесни колку има влијание. И она што зборивме, нели, силен маж не значи држање се у себе, не значи карпа човек. На моментот на тие ние несвесни механизми кои што се штетни што сме ги развиле, треба знаеме дека да силен маж е тој што се грижи за себе, да силен маж тој што разговара за своите емоции и чувства. Силност, однос на менталното здравје значи резилиентност, ама таа резилиентност значи отпорност на што значи здрави механизми јас како се грижам за себе. Тоа е тоа што денес треба да се збори за концептот на силен маж. Нека остане концептот, не е проблем, туку треба да видиме што е проблемот зад механизмите кои што се развиваат зад таквиот концепт. Мислам дека полека може да ја закружиме оваа епизода. Ако имате некој совет што би сакале да го дадете за крај од лична перспектива или од професионална за младите, ќе ви оставам простор, така што слободно. Јас би кажал дека најдобро што може да направат за себе е да читаат книги. Јас до 16-17 години не ќе да фатам книга заради тоа што ќе читам сега, ја можам да го прочитам на кратко делче на Википедија за сите лектири, али професорката по македонски као ни кажа пола саат во денот може да значи 20 книги годишно. И стварно е така, 30 минути на штоперица, на почетокот може нема да не се допаѓаат книгите, нема да се допаѓаат карактерите, но како повеќе почнуваш да читаш, така повеќе си ја наоѓаш својата читателска нишка и врз основа на таа читателска нишка градиш многу позабавен живот. Преди тоа што, на пример, мене мајка ми од друга страна викаше, ќе искочиш со девојка на дејт и што ќе ја кажеш? Гледав Барселона, играв Кантер, као дај малце развие некој друг сегмент за да може да видиш. Позамено буквално тие се некои такви реченици што ти остануваат у глава, каже стварно си викаш, чекај се, ќе искочам да видиш што ќе правам сега, ја муабет, што ќе видам. Муабетот така би рекол дека читањето книги многу добро ќе им влијае не само за да прават добар муабет на дејт, туку за препознавање и за развој на нивниот карактер. Да, реално книги, серии, така натаму, некогаш ја тоа секогаш го велам. Или она најдобро се учи од своите грешки, супер, ама не треба да ги направим грешките. Некој друг ги направил и може ние да научиме лекција, да. Јас зашто велам дека најпаметно се учи од тугите грешки. Не треба јас да зафетнам што се вели за да научам лекцијата, иако знам дека нели поефективниот начин е да направам грешка да научам, но има и други начини. Да. Мартина? Моја една препорака нели е во однос на здравствениот дел. Водете здрав живот. Значи вежбајте, умерено вежбајте, хранете се здраво и побарајте стручна помош секогаш кога мислите тоа века е потребно. Без разлика дали се работи за физичкото здравје, без разлика дали се работи за менталното здравје, мислам дека е време овие стереотипи да се надминат во нашето општество. Супер. Благодарам многу за
вашето гостување. Навистина ми беше мило и верувам дека како млади добивте некоја информација екстра, дека се надам дека ќе потикнува, ако не друго, барем некакви размислувања по однос на вашето здравје, не само за момчињето. Ова е емисија што може да гледат и девојките, дали за да препознат или да научат нешто што може да го споделат на својот партнер, пријател, брат, роднина, така натаму. Навистина е тема која што треба да се реактуализира и која што треба да значи суштински промени и по однос на нашиот мајндсет, понатаму и по однос на нашите реакции што како правиме. Ви благодарам и се гледаме во наредната епизода.